Zdravo, ja sam Slobodan Aleksov, privatan profesor po matematika. Ovo je video lekcija za sedmo deljenje, rabotna tetratka, tema 7, vežba 2, izvedovanje na formuli. Ке ги решиме задачите што се во работната тетратка и ќе ги објасниме. Изведување формула значи да најдеме формула која што ги поврзува променливите потребни во задачата. Има разни формули и од разни дисциплини ние ќе ги решиме овие задачи. Прва задача. Колку денови има во 4 недели? Ние знаеме дека во една недела има 7 дена. Ова е таа седмица. А во 4 недели ќе има 7 по 4. Значи, бројот на деновите е 7, помножено со бројот на недели 4. 7 по 4 е 28. Значи, во 4 недели има 28 денови. Колку денови под Б, значи, има во 10 недели? Слично како предходното, бројот на денови во една недела, тоа е 7, по 10 недели ќе ни даде 70 дена. Значи, во 10 недели има 70 дена. Состави формула за бројот на денови N во X недели. Вкупниот број на денови N ќе биде 7 пати по бројот X. А бројот X не значи број на недели. Значи, ако X е една недела, 7 по 1 е 7. Ако X е 2, 7 по 2 е 14. Ако X е 10, 7 по 10 70 денови, како што беше под Б. Значи, формулата би била n еднакво на 7x. Втора задача. Еден минибус има 16 седишта за патници. Колку патници може да седнат во 2 минибуса? Значи, двојката, 2 минибуса по 16 патници во еден минибус, 2 по 16 се 32. Значи, во 2 минибуса може да седнат 32 патници, многу едноставно. Колку патници може да седнат во 10 минибуса? Значи, 10 минибусови помножено со 16 патници може во 1, 10 по 16 е 160. Значи, во 10 минибуса може да седнат 160 патници. И под В, состави формула за бројот на патници P, што може да седнат во Y минибуси. Значи, бројот на патници P ќе не биде Y помножено со 16, бројот на минибуси помножено со 16, или убаво запишано P е еднакво на 16Y. Трета задача. Од понеделник до петок Андреј заработува по 80 денари на час. Колку ќе заработи Андреј ако во вторник работи 3 часа? Значи, ако работи 3 часа, по 80 денари има за 1 час, 3 по 80 е 240 денари. Значи, во вторник, ако работи 3 часа, ќе заработи 240 денари. Состави формула за заработката Z на Андреј, ако тој работи M часови во вторник. Z би било бројот на часови M, значи некоја непозната M, односно променлива, по 80. Значи, бидејќи за 1 час има 80, M часови по 80, или убо запишано Z еднакво на 80M. Ако работи во сабота, вика Андреј заработува по 100 денари на час. Состави друга формула за вкупната заработка Т на Андреј, ако тој работи M часови во вторник и N часови во сабота. Вкупната заработка Т ќе биде еднакво на, бидејќи во вторник заработува 80 денари на час, а работи M часови, ќе биде 80 по M или 80M, плюс во сабота заработува 100 денари, 100 денари по бројот на часови што ги работи во сабота се N часови. Значи, Т ќе биде еднакво на 80M плюс 100N. Четврта задача. Резервар содржи 6000 литри вода. Во резерварот е направена мала тупка и 10 литри вода истекуваат за една минута. Под А, колку вода истекла за 5 минути? За 5 минути истекле бројот на минутите 5 по 10 литри за една минута, 5 по 10, 50 литри. Значи, за 5 минути истекле 50 литри. Колку вода останала во резерварот по 5 минути? Вкупната количина на вода е 6000 литри, а за тие 5 минути истекле 50 литри и само ќе ги одземеме, значи ќе
6000 minus 50 ги имаме 5950 литри. И по 2, состави формула за волуменот на водата V, што останала во резерварот по K минути. Волуменот V ќе биде вкупниот волумен 6000 минус K по 10. Односно, V ќе биде 6000 минус 10K. Понатаму, пета задача, билети за кајче, вика за возрастни, цената е 150 денари, а за деца 80 денари. Состави формула за вкупната цена Т на билети за Х возрастни и Y деца. Вкупната цена ќе биде Т еднакво на бројот на возрастните Х по цената за еден возрастен, 150, значи по Х, плюс 80, цената за деца, за билет за деца, по бројот на деца Y, значи плюс 80Y, односно, формулата би била Т еднакво на 150x плюс 80y. Шеста задача. Значи, седиште во средина во едно кино е 80 денари кошта, странични седишта 50 и на клупа 30. Состави формула за вкупната цена C за 5 седишта во средина, Q странични седишта и R клупи. Вкупната цена C ќе биде еднакво на цената, значи за седишта во средина е 80, 80 по бројот на седишта во средина P, значи 80 по P, плюс цената за седиште во странични седишта е 50, по бројот на странични седишта е Q, значи плюс 50 по Q, и плюс цената за на клупа е 30 по R клупи, значи бројот на клупи R, значи 30 по R. Или упростено, по-бово математички запишено, C е еднакво на 80P плюс 50Q плюс 30R. Седма задача. Пиците на бајат цвета. Голема е 400 денари, мала е 200 денари и цена за испорака е 30 денари. Симе е порачал 5 големи и 4 мали пици и поборал да му ги испорачаат. Колку го чинело тоа? Значи, го чинело 5 големи, по цената за една голема е 400 денари, значи 5 по 400, плюс 4 мали, 4 пици мали, по цената за една мала е 200, и плюс за испорака се наплаке 30 денари, значи плюс 30 денари овдека, значи испораката е фиксна. Така да сега 5 по 400 е 2000, плюс 4 по 200 е 800, плюс 30. И ова кој ќе соберете, ќе добиете вкупен износ од 2830 денари. И под Б состави формула за вкупната цена Т за испорака на Х големи и Y мали. Значи, формулата би била Т еднакво на 400 по Х, x е бројот на големи пици, 400x, плюс цената е за мала пица 200, 200 по бројот на мали пици y, и плюс фиксниот трошок за испорака 30 денари. Значи, Т е еднакво на 400x плюс 200y плюс 30. Осма задача. Сите агли на оваа фигура се прави агли. Состави формула за периметрот L на оваа фигура. Решението упрости го. Е сега, овде имате 1х и тука имате 1х. Значи, тие х плюс х ќе ви даде 2х. Тука имате 1y, а вака, со лилјаково оваа должина и оваа должина кој ќе се собере, го дава целото ова y. Значи, ова плюс ова плюс ова го дава целото y. Така да имате плюс 2y. И остане уште несобрано оваа димензија и оваа димензија. Тие двете се 3, значи плюс 2 пати по 3. Така да, L ќе биде 2x плюс 2y плюс 2 пати по 3. Односно, 2 пати по 3 кој ќе се помножи, ќе се добие 6. L ќе биде 2x плюс 2y плюс 6. Или може да се извлече множител пред заграда двојка и во заградата ќе остане x плюс y плюс 3. Можете и вака да го запишете, но и ова е точно решение. Значи L е 2x плюс 2y плюс 6.
Доколку ви се допадна, кликнете лайк и subscribe на мојот канал. Благодарам.